Духот на традицијата и празникот Тримери, Благој Ивановски од Струмица со група маскирани лица синоќа го посети домот на својата армасница Лиле како карневали. Станува збор за обичај за кој се врзува струмичкиот карневал, а сѐ поретко се практикува од страна на семејствата на што толку свршените или армасаните девојки. Весело беше во домот на Лиле, која широко ги отвори портите на карневалџиите, меѓу кои и на нејзиниот сакан. По повод Струмичкиот карневал, наша вековна традиција, а пред се празникот Тримери што си го имаме ние струмичани, реших да направам традицијата да продолжи и реших да дојдам да си ги изненадам мојата мома, маскиран, не може да ме познава. Дојдеме 20-30 души. Се беше на брзина, спонтано. Армасаната девојка синоќа имаше за цел да го препознае својот свршеник кој беше под маска, обичај кој бил актуелен пред 30-тина години. Лиле вели дека го препознала по одот својот армасник кој сакаше да ја продолжи традицијата на празникот Тримери. Сеци дојдеа маскирани. Јас, фала му на барчедо Коста Мазнејкото, ми даде маската, е од него. Мислам, од не ме познаја. Може да си каже она дали ме познаја. По ода се познаваш, по ода. Добро, са. Кршејте, браќа! Крши! За Тримери се служи постна храна, се посетува домот на армасаната девојка на која и се носат подароци и се пеат еротски песни со цел таа да биде подготвена за брачниот живот.